Ima li koji da povede smetka i pojedna nedela od otkopuvanja to granatata pronajdena vo industrijski odel na štip se ušte stoji ne od straneta. Avionskata bomba što poteknuva od Втората светска војна е потенцијална закана за безбедноста на животот на штипјани, особено оние кои работат во индустријски одел. Според експертите од областа на пиротехниката, доколку се активира нејзината разорно уништувачка мок е во радиус од 1 километар, ударниот смртоносен бран е до 3 километри, прави кратер длабок над 10 метри. Опасноста за можна активација на 70 килограми експлозив ТНТ колку што има во неа, лесно може да го предизвикаат и високите температури поради нејзината директна изложеност на сонце. Сепак се работи за исклучително стара бомба, па староста ги намалува шансите за нејзино активирање, но со вакви направи секогаш треба да се биде исклучително внимателен. Најдобро воопшто да не ги чепкат тие средства, бидејќи имавме пред 3 години случај во Штип, се повреди дете од рачна бомба, не знае, едноставно експериментирало и доста луѓе мислат дека нешто друго се наоѓа во гранати, ако во нив има само експлозив кој може да те убие, палат оган, ги стават внатре па да видат дали ќе се активира. Таа ќе се активира, ама не знаат во кој момент. За сега паника кај Штипјани нема, но сите се согласни дека гранатата итно треба да се отстрани. А и нема да сподели, па има служба тоа, ќе се открие, ќе видат дали е неспособна или способна. Или... Најверојатно ден-два напред-назад тоа ни тоа ќе се регулира на некој начин. Од Штипската полиција информираа дека од нивна страна се преземени сите мерки за обезбедување на локацијата, а обврската за дислокација на гранатата е на Дирекцијата за заштита и спасување. Оттаму пак велат дека не располагаат со потребни материјални средства за пренос на вакви големи експлозивни тела. Затоа се надеваат дека до наредниот најавен топлотен бран, Арамак им одговори на барањето да го отстрани и на безбедно место уништи авионскиот проектил стар повеќе од 7 децении.